Околу 25% од жените кои употребуваат психотропни супстанции паралелно се и жртви на семено насилство. Нашиот систем за превенција и заштита од семено насилство не е доволно ефикасен да се справи со семејното насилство и соодветно да одговори на потребите на жртвите генерално, а особено доколку жртвата се соочува и со зависност. За поголема заштита неопходно е вклучување на граѓанските организации кои нудат специјализирани сервиси за поддршка. Во однос на тоа, процентот колкав е за жени што употребуваат дроги, значи според светските статистики, 1/4 од сите луѓе што употребуваат дроги во светот се жени. Меѓутоа, она што е друга поразителна статистика, особено кај нас во земјата, е дека жените што употребуваат дроги се многу потешко достапни и многу потешко се допираат до оваа популација, вклучително дури и harm reduction програмите, значи програмите за намалување на штети, какви што работи ХОПС и избор Струмица. Професор Игњатова, раководител на ОДО за превенција и третман на зависности од дрога при Медицински факултет Скопје, смета дека поради присуството на разни форми на насилство врз жените зависнички од дроги, секогаш постои дополнителен ризик од ново насилство што може да се намали со навремено обезбедување на соодветно сместување. Сервисите кои баш напротив треба да помогнат на овие лица и дека секое лице треба да се гледа сеопфатно и имаат повеќе потреби, не може да се посматра само родово базираното насилство без употребата на супстанците, е многу често одат заедно, затоа што луѓето кога имаат траума, стрес, посттравматско стресно расстройство, многу често употребуваат некоја супстанца без разлика дали е таа легална или илегална, дали може да се препише или не. Процесот на рехабилитација и зајакнување на корисничките на дроги е попречен од недостатокот на програми за психотерапија, кои би можеле да им помогнат во надминување на преживеаната траума. Поради недостаток на обучен персонал, јавниот здравствен систем не им обезбедува соодветна помош. Па овде огромна улога имаат граѓанските организации кои работат со ранливи групи и нудат бесплатни и доверливи услови за зајакнување на нивните корисници.